Од 28 септември ќе започне да се применува законот за нефер трговски практики, со кој што ќе се регулираат односите помеѓу добавувачите и производителите од една страна, со трговците на мало од друга страна. И во овој закон ќе бидат дефинирани сите работи во однос на работот и маркетингот, кои што сега го наложуваат маркетите, а кои што нема да смее да изнесува повеќе од 10%. Со оваа мерка ќе бидат опфатени 2540 земјоделски и прехранбени производи. Има можност во законот во одредени месеци кога има зголемена побарувачка или акција на одредени производи, процентот да биде над 10%, меѓутоа вкупниот просек во текот на годината не треба да го надминува овој процент. Мислам дека до сега процентите на самиот работ беа многу големи, 30-40% по одредени производи, а сето тоа се одразуваше на самата цена на производите кои се продаваат во маркетите, односно по џебот на граѓаните, односно крајните потрошувачи. Оваа регулатива за прв пат во ЕУ е донесена во 2019 година, на иницијатива на земјоделците и производителите, кои што се соочувале со големи надоместоци од страна на трговците, кои пак надоместоци ја покачувале цената на самите производи. Особено поддржувајќи ги организациите на земјоделци, на производители, синдикалните здруженијата и асоциациите, да можат послободно да ги пласираат своите производи на домашниот пазар, не стегајќи се дека тие високи надоместоци кои што во изминатиот период се пресметувале и понатака ќе бидат случај. Законот се носи во координација со бизнис секторот, кој што е задоволен од ваквата легислатива. Велат дека со овој закон ќе се воведи некоја поголема предвидливост во делот на планирањето на средствата и има можност на тој начин самите производители да ги регулираат цените, односно да имаат можност да ги намалат дел од продажните цени. Но тоа е начелно. Откако ќе се започне со имплементација на законот, ќе видиме како ќе оди и така ќе се однесуваат и добавувачите. По имплементација на овој закон ќе има 6 месеци за негова адаптација.